Добро вечер. Ова е новото издание на Македонските работи. Вечерашната емисија ја посветуваме на 82 години од 11 октомври, кој што се случи во 1941 година. А мој гостин вечерва е професор доктор Ѓорги Чакарјаневски. Ѓорги, добро вечер. Добро вечер. Имаме многу убав повод за разговор. Вчера беше 11 октомври, а ние денеска ќе разговараме токму на таа тема. Но пред да одиме на деталите, ја само сакам да дадам еден вовет со оглед дека се работи за еден историски настан кој што се случи во 1941 година. Именно овој дел на Македонија беше во рамките на Кралството Југославија, државата, која што пак од 6 до 17 април е нападната и ја губи војната и почнува да се воспоставува нова управа, но и нови воени граници од страна на Германија, Италија, Унгарија и Бугарија. Со оглед дека германската војска имаше потреба да се подготви за нападот на Советскиот сојуз, кој што го планираше во јуни 1941 година, но и заради воспоставувањето на новите граници, тие бараат од Бугарија да изврши окупација на Македонија. И фактички таа окупација требала да се движи на просторот од Пирот, Вранје, кон Скопје, па потечението на реката Вардар. Како се одвиваше окупацијата од страна на Бугарија на овој простор што го спомнав? Па да, токму така како што вие рековте. Овај во германската документација постојано и секопа се истакнува дека бугарите вршат окупација на делови од Кралството Југославија. Тоа се случи, значи окупацијата се случи во втората половина на април месец, значи 1941 година. Недека 23 и 24 веќе април, веќе бугарската администрација навлегува во Македонија. Фашистичка Бугарија навлезе со целокупниот државен и административен апарат, што значи дека овај тука беше стационирана војската, полицијата, државната управа, судството и исто така беше инсталиран и црковниот овај апарат. Сите овие институции државни има своја улога во креирањето на новата политика како ослободители, како тие тоа што го велеа на просторот на Македонија. Јас сакам во оваа прилика да истакнам дека Бугарија тогаш беше најсрекната држава, затоа што во преговорите кои што ги имаше Кралството Југославија со овај нацистичка Германија околу незиното пристапување кон тројниот пак кој не успеа со демонстрациите од 27 март, кога Хитлер на Кралството Југославија му обеќаше дека ќе и го доби и Солун, но тоа ќе се случеше дури по завршувањето на војната. Кога се растори, бугарите беа задоволни затоа што во тој момент тие можеа да направат окупација на оваа територија со надеж дека ќе се задржат на овие простори. Демаркационната линија што ја спомнавте вие беше востановена на еден виенски договор истата година 41 година од кој се одржа од 21 и 22 април истата година. На тој виенски договор кој што главен збор имаше нацистичка Германија и фашистичка Италија, беше овај Југославија ко држава Кралството Југославија беше поделено. Таа граница токму така како што споменат и вие беше направена на правецот Вранје, потечението на Вардар до доле до денешниве граници. Да ја покажам демаркационава линија која што ја имаме на картата, која што ние од историскиот атлас на Македонија, за која што пак вие со колегите и добивте награда Гоце Делчевчинин за наука. Јас ќе се обидам само да ја прикажам на камерата како се движи демаркационната линија. Токму така. Меѓу Бугарија, Италија, меѓу Бугарија и Италија, а Германија им го имаше главниот збор околу оваа демаркациона линија затоа што таа имаше ексклузивно право освоените или добиените територии од Кралство Југославија во случај со
Вардарска Македонија има ексклузивно право на користењето на повластени стапки на царина, користењето на рудното богатство, користењето на железниците и така натаму. Е, сега, околу демаркационната линија, јас би сакал да споменам, овој, тоа е многу важен момент. Бугарите во првиот момент беа незадоволни од оваа линија, што ја спомнаме, ние од Врање, Пирот, овај Пирот, Врање, па долж овај течењето на реката Вардар. Меѓутоа, тие настојува бугарската влада и царот, беа сериозно ангажирани да интервенираат и кај овај италијанците и кај германците да се промени оваа демаркационната линија. Тогашниот министер за надворешни работи на Бугарија Попов постојано беше во движење на релација Берлин да на разговори со тогашниот министер на нацистичка Германија фон Рибентроп и со италијанскиот министер за надворешни работи Грофотјано. Значи да инсистира да се добијат поголеми територии отколку ова што е Според почетниот план, согласно Виенскиот договор. Бугарите во тоа успеваат и таа демаркациона линија овај најпосле беше оформена, никопа докрај не беше оформена, затоа што во 44-та година, недека при крајот, пред капитулацијата на фашистичка Бугарија, и едно 30 до 40 села од Тетовската околија подпадна под бугарска окупација. Значи, таа беше постојано менувана, па и дури попратена со некои ситни инциденти, меѓугранични инциденти на бугарите и со италијанците. Карактеристично да напоменам дека окупацијата која изврши Италија ја има војната управа италијанците, а административната управа ја има албанците. Колку за илустрација, кои беа нашите градови кои што беа по таа италијанска окупација? Токму така, значи градовите подпадна од просторот кај што денеска и денеска го знаеме ние Групчин. Значи со градовите Тетово, Гостивар, Кичево, Дебар и Струга и делови од Ресенскиот, овој Ресенскиот крај подпадна под италијанска окупација. Карактеристично е тоа што Кичевскиот крај, значи Кичево и со оние села кои гравитира према денешната, значи западно од Кичево. Кон Македонски брод. Не, кон Македонски брод е источно, тие овој еден известен број на села подпадна под бугарска окупација. Так, так. И имаше и села кои што беа во Кичевската околија, но подпадна под бугарска окупација. Границата се движеше, значи од Групчин према Кичевскиот крај, овој источно од градот Кичево кон овој македонски брод и завршуваше доле на влезот на реката Сатеска во Охридското езеро и 5 километра од Охрид. Значи кон запад, што значи дека и селото ова Пештани потпадна под италијанска окупација. Затоа беа тие големи движења на Министерството за надворешни работи на Бугарија и посебно министерот Попов на разговори со Грофот Јано, како министер, рековме, го спомнаме за надворешни работи на Италија и вамо од на Германија фон Рибентроп, да може Бугарија да ги добие таа горешо желба да го добие и Свети Наум. Како голема светиња бугарска, така бара они го кажуваа тоа. Е, сега, овај, најпосле бугарите успеа да го земат Пештани, влезе со еден одреден број на војска на свечен начин. Тоа беше која година е тоа? Тоа е 42-та година веќе. Пештани веќе влегува во под бугарска окупација. Таму символично влегува генералот Бојдев во Пештани со некоја тие како што знаева бугарите да прават мала свеченост да му дадат на значење дека еве тие се грижат за бугарското население и дека Пештани влегува во склопот на бугарската држава. Како што спомна, се воспоставува таа и војна, и цивилна власт. Точно, да. И напоредно со сето тоа се одвиваат па и подготовки, и политички и воени од страна на луѓето кои што живеат во Македонија, македонците и другите народности, и започнуваат подготовки за народно-ослободително движење. Кој сето тоа го организираше? Кој имаше главна улога во сето тоа во време од април до октомври? До октомври, така е.
Особено ме интересирајте улогата на Методија Шаторов-Шарло. Бидејќи честопати во медиумите неговото име е изоставено. Така е. Во македонската историографија во периодот на социализмот, да речеме, додека беше овој СФРЈ, многу малку се зборуваше за местото, улогата на Методија Шаторов-Шарло, за која личност јас имам едно исклучително високо мислење, зашто тој беше интернационалец. Значи, со јасна македонска национална свес и агитација кон, кон тоа, тој импонираше и како личност. Само еден пример можам да го кажам, кога се одржуваше во септември месец 1940 година во Скопје овај септемвриската конференција на, на ПЕКА, што ја организира Покраинскиот комитет, во Скопје доваѓаат сите, речи си, повеќето од секретарите на местните комитети на Комунистичката партија на Југославија за Македонија. Еден од тие учесници, баш сме разговарали како лик, сакав да го видам Методија Шаторов-Шарло, вика, кај можеме ние со него да разговараме? Тој импонираше кога дојде, викаат, состанако се одржува на падините на водно во една куќа. Тој импонираше, дојде со еден громби штоф. Оние по старата генерација знаат што е громби штоф. Квалитетен. Му немаше рамен на тој громби штоф, со еден шешин со широк обод, значи горе на, на, на шеширот. Ние, вика, просто не знаеме ни да зборуваме, кога, тој, кога ќе го видиме, едноставно се губеме како, како личности. Значи, Шарло е еден, една личност која што во СФРЈ беше табу тема, но по самостојањето на, на Македонија, малку по-слободно се овој историчарите почна и со истражувањето околу тоа. Точно, та, имаше и научна конференција 2005-та година. Имаше научен симпозиум за ликот и делото на Методија Шаторов-Шарло и веќе и јавност има веќе поинаква слика за, за тоа време. Ова, инаку, во неговото време... Точно тоа сакав да кажам. Дали во неговото време се одвива подготовката за формирањето на Скопскиот партизански одред? Точно. Не само на Скопскиот, него генерално. Тој беше оптужен дека е противооружено во стање, дека не сака да собира оружје, значи и такви некои... Со, се со цел да го... Дори има едно прекрасно писмо тој кој што го има. Достојано е тоа. Да. Да, го знаеме ние историчарите тоа писмо. Овој, меѓутоа, и вистината е сосема друга. Еве, ќе ви дадам неколку примери. Да речеме, во, овај, во јуни месец се формира Покраински воен штаб. Тоа е времето на Шарло. Така. Значи, ако тој бил против некој вооружено востание за подготовки и така натаму собирање, нема да формира Покраински воен штаб. Да. Се знае каква е улогата на, на војните штабови во такви услови. Овај, потоа, недека од 5 јули до 15 јули се исфрлат првите летоци во прилет. Значи, негодување на тоа се го прави комунистичката партија, која и се уште не беше толку многобројна и силна, но кај нив, кај тие млади деца. Значи, овај, можам слободно да кажам дека идејата кај нив за создавање на македонска држава, борба против нацифашизмот, против повторната окупација на Македонија беше посилна од крвта. Значи, тие не размислува за себе си, значи за крвта, кога зборам, да, да дадат како жртва, за да исполнат она идеја за формирање на македонска, за собствена држава. Знам, еднаш ми спомнавте во еден британски документ, баш тоа го, го пишува, дека борбата е преценационална. Точно, да. И нив ги карактеризира та, во, та, во тие овај, британски документи, дека комунистите се преце националисти, а потоа комунисти. Значи, тоа е сериозна работа, една проценка на, да, на тие служби на Foreign Office-от, кои што будно ја пратеа состојбата во Кралството Југославија по нападот на, на Германија. Е, сега, понадаму да продолжам дека во негово време, значи, беа фрлени тие летоците што ги спомнаме во Прилеп. Потоа, на 2 август, Кузма Јосифовски Питу држи говор во Прилеп, пред масите во, во Прилеп, што сепак може, мораме да признаеме дека тоа беше чин што ги ја вознемири и бугарската окупаторска власт, одека тогаш почна и првите апсења. Да речем, и Ченто е уапсен во тоа време, Вера Ацева, значи таа е сестра на Мирче Ацев,
Значи, сериозен активист во тие настани. Во меѓувреме, значи, после тоа, да речеме, се формира и Скопскиот партизански одред. Ова е се во времето кога Шарло е секретар на Покрајинскиот комитет. Се формира и Скопскиот партизански одред на 22 август. Mm-hmm. Тој се разбира, мислам, ние като историчарите добро го знаеме, доживеа војнички неуспех, но генерално тој неуспех е само војнички. Иначе го значи почетокот на оружјеното востание. Ние историчарите дори цениме сега дека ова 11 октомври, кој што е мощно значаен датум од нашата понова историја, бидејќи тогаш за прв пат се формира држава и македонските комунисти и патриоти успеа за 4 години од 1941 да го донесат македонецот и македонскиот народ до Аснон, кога се конституираше македонската држава. Тие беа многу млади деца. Тие беа под 19, 20, 21 година, 22, они шо беа над 30 години, беа многу малку и тие беа, може да се каже, дека и стари за, повозрастни за да тргнат во една вооружена борба, иако имаше многу и такви. Значи, сакам да кажам дека времето на Шарло не е такво и дека тој не бил за вооружено останје, туку напротив, тој главните припреми се вршат у негово време. Еве, уште еден пример ќе кажам дека не дека во јули месец, а и посебно август месец, mm-hmm. па дури и првата половина на предпочетокот на оружјеното востание, кога се исфрлаат партизани на селечката планина во Прилепско, се прават и анализи на теренот, се испитува теренот, каков е подлогата на селата, која што морам да кажам тука дека селото, македонското село, беше здравата подлога на народно-слободелната борба, бидејќи без селото тешко може да се обстане. Група на партизани и комунисти го истражуваат теленот во Велешко, особено околу тунелот Богомила, mm-hmm. затоа што се планираше и акции на самиот тунел. Значи, тоа е исклучиво времето на Методија Шаторов Шарло. Значи, отпаѓа онаа тезата дека Шарло бил против оружено востание и така натаму. Но во партиската организација во тој период настануваат некои несугласици, која што Комунистичка партија на Југославија ги решаваше на ниво со Коминтерната околу припадноста на македонската mm-hmm. Партиска организација на македонските комунисти, дали да потпадне под КПУ или да потпадне под БРПК. Тук имаше некое мало, да речеме, мало влијание кај населението, кај овие македонски комунисти, не знаева што се случува, дали да се оди кон бугарската или да се остане кон ова, но превагна мислењето дека партиската организација во Македонија треба да остане под капата на Комунистичката партија на Југославија. Е тогаш да. Настануваат и други промени во организацијата. Да, тие промени се случуваат. Со Лазо Колишевски. Апсолутно, Лазо Колишевски доаѓа, колку што знам и во Орце Николов се појавува во предходниот состав, нели? Точно, да, така е. Меѓутоа, како доаѓа сета ситуација до 11 октомври? Слушнавме, еве, подготовките се одвиваат. Значи, не е случајно дојдено ни до датумот, ниту пак до настаните кои што се случиле. Видите, сериозни беа подготовките. Mm-hmm. Иако и одредот Прилепски, што ќе се формира сега и што ќе излезе на 11 октомври, како и Кумановскиот партизански одред доживеава и едниот и другиот неуспех, меѓутоа го покажа правецот. Фактички 11 октомври беше валоризација на она што предходно се случи. Има, значи, своја историја, 11 октомври. Има своја историја, да. Зашо, своја основа. Има своја основа, значи, се 11 октомври фактички го покажа на дело она што предходно се случи. Mm-hmm. Со припремите, со Скопскиот одред, организацијата на партиите, организирање на селата и така натаму. Сега, карактеристично е тоа што во тоа време, значи, кога се формира Прилепскиот партизански одред,
кои излагаат во на селечката планина, тогаш се разработува во детали еден план за јас напад. Јас ќе го покажам. Така. Ти ми донесе план. Значи тоа е план кој што е разработен во детали како да се изврши напад на участокот во Прилеп. Участок е тоа полициска да. Станица. Да. И до детали е разработено групите што треба да прават, како треба да прават, како во даден момент треба да се повлечат, да се заштитат и така натаму. Не е случајно оно што се случило на 11. Ништо нема случајно, нема ништо случајно. На 11 октомври почнува нападот на участокот. Една група врши напад на участокот. Да преведеме на тоа е полициска станица. Полициската станица да знае дека участокот е полициска станица. Таа градичка во Прилеп во центарот на градот и мислам дека е сместен музеот. Музеот на Прилеп е таа зграда е нападната. Малку курзитет во македонската историографија нема дилема дека дали имало елементи на граѓанска војна или немало. Така. Значи, тоа не постои такво нешто, за разлика од Србија, каде што има елементи на граѓанска војна, во Македонија нема. Македонските комунисти беа единствената материјална сила која што успеа да се организира себе си, да мобилизира еден поголем дел од широките народни маси и да го тргне тој ослободителен поход, да го речеме, в борба против наци и фашизма за формирање на држава. Е сега, некој, многу редко, има еден историчар кој многу сум полемизирал со него, тој тврдеше дека има елементи на граѓанска војна. Тој го тврдеше, некам да му го спомнам сега името во оваа прилика, тој тврдеше бидејќи кога напаѓаат партизаниве на полицијската станица во Прилеп, тие пукаат во полицајецот кој што е стражар бил пред овој участокот, но дека тој бил македонец. Во воени услови или било каква да е престрелка на две завојувани страни, како што е случајот овдека овој македонските комунисти со бугарските власти, партизаните пукаа во униформа. Тие не знаат кој е во униформата. Може бил некој Србин, може бил некој Влав, може би бил некој од Мароко, како што имаше голем број војници во Првата светска војна од Мароко, кој што се најдоа на македонскиот простор. И сега тој тие го темела дека као има елементи на граѓанска војна. Тоа на крајот на паметот. Апсолутно, тие се прво се определиле да бидат бугарски представници, лично како себе, да. Но воедно да бидат и представници на војската и на таа држава, така, која што ја врши така, во така. Моментот власта. Значи, овој, околу тоа, дали во Македонија имаше елементи на граѓанска војна, тоа овој, нема. Значи, тоа, кој да тврди, само води против себе, зашто нема научна некоја подкрепеност во истражувањата на архивската документација и така натаму. Така да тука мислам дека е сосема чисто. Со нападот на овој участокот, другата група имаше задача во Прилепска група од одредот Прилепски да ги руши главните телекомуникациони објекти. Врски, да. И овој поштата, телеграфите тогаш, тоа беше телекомуникација. Телекомуникациите, жица една за овој следење или упатување на преписка и така натаму и тоа и го направи групата, меѓутоа резултатот го знаеме. Тие доживеа неуспех, потоа почна војнички неуспех, тие неуспех, доживува. Војнички, да. тоа е на секого му е јасно, но велам дека тоа беше првиот удар, значи првиот удар на окупаторот во тие дотогаш напластени проблеми и овој сваќање дека Македонија е бугарска и така натаму, веќе се даде на знање дека од тоа слична е ситуацијата и со Комановскиот партизански исто, одред. Исто и со Комановскиот и он тамо се две групи, едниот е кој е Карадачкиот и Козјачкиот, меѓутоа тоа е Кумановската група на партизански одред и исто и тој доживува неуспех. Знам дека во разговори честопати сме дошли до констатацијата ако не постоеше 11 октомври, немаше ни да стигнеме ни до Асмо. Точно. Кои се сите покарактеристични моменти во текот на народно-ослободителната борба од 11 октомври до Асмо?
има и заживување на партизанското движење, и што е најважно, македонскиот народ се вклучува во светската антифашистичка борба. Точно така. А кога почнуваат повторно да заживуваат партизанските одреди? Видите, во историјата ние историчарите не го забележале тоа. После овие војнички неуспеси на единици на партизанските три одреда, значи Скопскиот, Кумановскиот и овај Прилепскиот, настанува период на едно затишје, што е и нормална работа. Луѓето се збунети, селаните исто така кои ошо одржуваа контакти. Засилена војна, полициска власт. Абсолютно, значи бугарската полиција беше жестока против комунистичкото движење. И ваму во италијанскиот дел. И исто и во италијанскиот. Ја има војната, а цивилната чија беше? Албанската. Албанците ја држеа цивилната управа. Еве тамо, да речеме, значи училиштата беа на албански јазик. Улиците ги применија на албански јазик. И мињата на граѓаните, да речеме, тогаш би се викал некој Петре Николовски, пример го велам ова, тој ќе се вика Петрит Николи. Значи, тие се сменија албанските власти тогашни, така да и тамо не е поразлична состојбата како што е и овдека. Кај во бугарскиот дел, значи бугарската окупација, бугарите беа малку по-жестоки околу таа работа, околу теророт што го спроведува, знаеме ние за Цветан Димов. Цветан Димов, еден прекрасен лик од Мирче Ацев. Страшо Пинджур. Исто така, Страшо Пинджур. Многу ги има. Многу ги има. Да не ги редиме. Цветан Димов е карактеристичен што тие бугарите го, просто речено, го здробија од ќотек. За да во денешно време извини една мала дигресија, името на училиштето кое што се наоѓа во Скопје, а насловено како Цветан Димов, е преименувано во некој човек кој што ние не можеме да го препознаеме, ниту пак да се идентификуваме како граѓани, како жители на градот Скопје, а човекот бил навистина и напреден и точно така, жртва. Тој беше здробен во полициската станица од ќотек и до безвес. И потоа го фрлат од пенџерето, од прозорот, од вториот кат и тој паѓа доле на плочникот. И наводно тој сам се фрл, човек што ќе го здроби што ќотек, тој не може од столот да стане камоли па да оди тука, секупат имало во просторот и присуство на полицијата. Многу карактеристични случаи имаме на такви. Васил Антевски дренко Васил Антевски... да се брани на бугарски така, па одбира на француски да говори пред судот. Васил Антевски е еден интересен тип. Тој е од селото Оморани Велешко. Во Кралството Југославија успева, како што и некои други успева, да речеме те, Лазар Колишевски, од сиропиталиштето во Битола, тој оди на школување во Крагујевац, во овој пиротехничкиот завод. Тој денешен е, денеска е оној завод Црвена застава. Каде што се произведуваат автомобили сега. И предходно и оружје, да. Познат е пиштолот ЦЗ, тоа е Црвена застава, скратеница за него. Тој студира право во Сорбона, за Васил Антевски, кажувам. Меѓутоа, во 42 година, него го апсат во една престрелка со бугарите. Малтретирањето него, да не збориме, тоа е страшна работа. И потоа го носат на судење во Софија. Кога испаѓа на судењето во Софија, има и архивска документација за тоа, тој судијата бара да си земе адвокат и тој не сака, вели дека сам ќе се брани како правник, и дека ќе се брани на македонски јазик, бидејќи бугарскиот јазик не го познава. Во таа прилика настанува и мало едно комешање во судот со овој зборовите дека такав јазик няма. Значи тоа е западно бугарско нарече како и диалект, како и денеска, како и денеска, што доживуваме да ни го крстат јазикот. Да ни го кажува тоа дека е тоа така. И мислам дека овој смртната, и тој е обесен во Софија. И мислам дека главна причина е токму ова, покрај другото се разбира. За другото можеш и да добие помилување и така натаму. Тој беше еден силен патриот. Тој само да им кажеше на бугарските власти, ами мене ме обманиха шумкарите. Да, ме излажа. Ме излажа, да. Ја го зборам. Шумкари за партизаните, бидејќи тие така ги именува. Еми ја, што и да правам, тој ќе се спасеше. Меѓутоа, сега немаше да железничката станица во
оморани се вика Васил Антевски. Имаме средно економско училиште. Средното економско училиште во Скопје го носи името Васил Антевски. Значи, она што предмалку го спомнав дека кај многу ми на македонци, идејата беше посилна од крвта. Тие влегуваат. Прашам, ова е почетокот на востанието, односно на антифашистичката борба во овој дел, Вардарскиот дел. Накратко само, како е ситуација, каква е ситуацијата во Пиринскиот и во Егејскиот дел на Македонија? Колку што знам дека во Пиринска Македонија исто така многу брзо се пројавуваат. Па видите, акции. Малку се знаеше во јавноста, иако тоа е разработено како тема во науката, издадени се и книги. Во Пиринска Македонија е првиот партизански одред, уште пред Скопскиот партизански одред. Значи, македонците во Пиринска Македонија први тргнаа во таа борба. Меѓутоа, знаете како е, потоа настанува сериозни апсења, малтретирања, ограничување на луѓето, провали, како што и во Македонија беа огромен број на провали, и со тие провали фактички се затвараше кругот за да може тие по-лесно да се шират, да се шири влијанието. Денес имаме улица во Скопје именувана Иван Козаров. Има, како не, па тие се значајни личности. Парапунов можем... го имаме во другиот дел, Егејскиот дел на Македонија. Така. Не случајно ова го спомнувам, Гјоко, затоа што на Аснум ние ги имаме учесниците, да, представниците од сите три дела на Македонија. Така е. Сакам со ова да ја истакнам и големината и чинот на создавањето на македонската држава. Знам че стопати сме спомнале дека оние што беа комунисти беа мал број. Меѓутоа тие успеа да ги привлечат и оние што беа родолјуби, како Ченто и многу други луѓе кои што се внесоа во фундирањето на државата. Полежиновски го имаме исто така во Аснум. И што човек кој што студирал во Сорбона, високо образован. Дори Владо Полежиновски, ја не сум успеал да разговарам со него, едноставно човекот. Некеше, но затоа сум разговарал за да добијам сознание за Владо Полежиновски со неговата сестра Васа. Таа Васа се викаше, иначе тој живееше во Скопје, Владо Полежиновски. Дори имам сознание дека документите на Аснум он ги пишува. Кои што се неверојатни и една дигресија само ќе направам, дека оно што Полежиновски го напиша да биде придобивка на македонската држава, успеа словенечката држава да го искористи, за разлика од нас македонците. Не случајно го спомнувам Аснум, бидејќи тука имаме уште еден човек, тој е Петре Пируземајски, кој што пак 41-та година е во Охрид и се случува едно апсење заедно со Лазар Колишевски. Так. Да го спомнеме, еве, и тој па, настан. Да, сигурно. Видите, за Лазо Колишевски нема нешто многу собрано материјал на едно место, како да се направи некој симпозиум, научна трибина и така натаму. Затоа што Лазо Колишевски е одсутен од Македонија. Пред малку спомнав дека тој од сиропиталиштето од Битола оди на школување во Крагуваќ, во тој пиротехнички завод, и тамо зазема висока функција, партиска во смисла на комунистичка активност. И оттамо неговото познанство со Ранковиќ, тој доаѓа во Македонија, го сменува Чарло и кога доаѓа, тој од Крагујевац во Скопје прво доаѓа Лазо Колишевски, тој никого не познава. Бил одсатен, нема некој контакт со партиската организација, нема кој да го прими, со кого да разговара, и веднаш заминува во Битола. И послава од Битола, тој заминува во Охрид и тамо и уапсен. И неговата после приказка е, мене бар ми е доволно позната, во јавноста некој има некои поинакви размислувања, меѓутоа приказката за Лазо Колишевски мене ми е сосема јасна. Тој е осуден на смрт, меѓутоа благодарение на неговата тогаш девојка од Битола, Лилјана Чаловска, таа се викаше, чиј татко беше имучен човек и познат во битолската чаржија, во битолските кругови, и тој интервенира по барање на Лилјана Чаловска, татко и да интервенира кај овој врху, кај бугарскиот патриарх, да го спасат Лазо, а тој пак бугарскиот владика, се извинувам, да интервенира кај цар Борис. Да интервенира кај цар Борис. Јас сум ја гледал и преписката и жалбата на Лазо Колишевски до царот Борис. Ме интересираше дали е подпишена
од него лично или од адвокатите што ги имаше, а адвокатски помошник му беше Александар Христов на тогашниот. Вие го знаете, некогашен директор на Институтот за национална историја. Да, прекрасен човек, професор беше на правниот факултет, стана академик, директор на Институтот за национална историја, една прекрасна личност. Сакав да направам споредба со тоа. Подписите да ги споредам, затоа што малите детали ја прават големата слика. Често пати се спомнуваат тие работи околу подписите. Да, иначе Лазо Колишевски е во оваа прилика, да, кога веќе го спомнаме, да кажам дека значи, тој е одсаден во текот на Втората светска. Тој е во интернација во Бугарија и тој нема никаков контакт со напредно партизанско или развојот на комунистичката партија во Македонија. Тој доаѓа по ова капитулацијата на Бугарија и тогаш и се знае дека е првиот председател на владата овој кој се формира 46-та година и така натаму, но и дека Лазо Колишевски е еден од најзаслужните. Ја ги имам тие сознание, бидејќи мојата работа во институт беше таква да овој собирам сеќавања од учесниците во Втората светска војна, ама само во Вардарска Македонија. Другите колеги, колегата Васил Јотич, кој сега е покаен, тој беше задолжен за Пиринска Македонија, еден Ташко Мамурски за Егејска Македонија, Миле Михајлов исто за Вардарска, а еден наш колега беше Симо Младеновски, тој беше задолжен за овој период, да го разработува период меѓу двете светски војни. Значи, буквално го покривавме тој. Лазо Колишевски беше најзаслужен, моја е проценка, за признавањето на МПЦ. Македонската православна црква. Македонската православна црква. Знаете како е сега? Уште 43-та година во Дебарца се одржува... Каде што е слободната територија? Тука ни е Петре Пирузе, кој што... Точно така, така. Во исто време е... Тоа е легенда на тој крај. Петре Пирузе е легендата на тој крај. Не е уапсен, туку имало наредба да биде уапсен, да. И тога се одржува првиот црковен народен собор на слободната територија. Што имало попови собрани и тоа. При главниот штаб Михајло Апостолски генералот формираше овој црковен одбор, одно посебно тело. Так. Посебно тело кое ќе што се занимаваше со црковното прашање и потоа во 57 година доби друга форма. Значи Лазо Колишевски ако не сакаше партијата, тешко ќе можеше да се. Сигурно такви беа времињата. Такви беа времињата. Не е за осуда. Да, да. Многу значаен момент е одигра и улогата еден Дони Илиевски, тој беше судија во окружен суд, така се викаше порано, од едно кичевско село кое што многу добро ги знаеше канонските закони. Так. Дури престојуваше. Тоа е неопходно за таа. Неопходно за да се добие автохепалност, да се признае српската. Ако некеа комунисти ве да речеме Лазо Колишевски немаше се случи тоа, ако не сака, но туку напротив со нивна помош тоа се направи, зашто имаше многу големи дезинформации во јавноста, Лазо Колишевски бил ваков, бил таков и така натаму, што... Кај секоја историска личност постојат и бели и црни точно, страници, точно, меѓутоа ние ги третираме согласно значи, и условите, и времето, и така и ги толкуваме. Знам дека најголемиот товар во народно-ослободителната борба ја има уште една личност, тоа е Кузман Јосифовски Питу, и знам дека на едно место ти се искаже дека е тој Гоце Делчев на народно-ослободителната борба. Па да, нешто така слично е сега ќе го кажам. Значи, Кузман Јосифовски Питу, тој е стварно прекрасна личност. Тој на собствениот грб го понесе народно-ослободителното движење и, за жал, не успеа да го дочека асно. Значи, не успеа да го дочека асно, како и многумина. Ако Гоце Делчев... Управо сте тука, ако Гоце Делчев е идеологот на Илинденското востание, така ние го третираме, јас мислам дека Кузма Јосифовски беше моторната сила на народно-ослободителното движење во Македонија. Тој беше иницијаторот и за Аснон, ама велам не дочека, бидејќи во февруар месец тој беше убиен, ликвидиран во тогаш селски атар на селото Тафталиче. Денешната позиција алумина, на некогашната алумина фабриката. Наспроти алумина, сега има и тамо и споменик. За жал, сега тоа е малку и случајно, се не е нешто намерно, па македонец го има ликвидирано.
Ама бил бугарски војник. Бугарски војник, то точно така. Нити пак Кузма знаел кој е овој, нити пак бугарските власти знае кого бркаат. Тие знаева дека има крупен функционер стациониран на падините на водно во една куќа и трнува потерата да апсат, ама не знаат кого да апсат тие, да го апсат и тој преку пенџере Кузман се симнува во долу, не е се тоа тафталиче така или падините на водно, тоа беше ниви, бавчи и така натаму. Да, селски атари беа, да. Точно така. И овој Кузман бега надоле, се спушта на поред пругата, која што одеше према Косово. И овој бугарски војник, инаку неговото име во историографијата беше Цонјо Трпков. Тој, мене ме се интригира Цонјо, ми асоцира некако на бугарско и почнав да го истражувам. Нешто имаше и напишано некој од службите што ги и сослушува злоделата на одредени бугарски лично воени лица и така натаму. И тој го спомнува дека е тој Цонјо Трпков, но и кажува дека е од Западна Македонија, од Мијачијата. Меѓутоа, бидејќи ја имам можност кај многу личности да со многу личности застапам во контакт и најпосле ми откри еден од Лазарополен, не, вика, тој е од Лазарополен, не е тој Цонјо, како ти шо го кажува. Ама бугаризирано се представува. Па, малку личен Цонјо, тој е, у ствари, Соломон Трпков. Соломон Трпков. Тие, неговата фамилија, значи татко му на тој Соломон Трпков, се преселуваат пред војната во Бугарија. А, така. Заради притисоци, качаци и така натаму од Лазарополе. И од Лазарополе многу се тргали и за време војната емигрираат одат под бугарска окупација, што таму теророт на качачките банди беше силен. И на балистите, и на кои балистите, што беа се разбира, до крај со германските војски. До крај беа, тие и германски инструктори имаа балистите. Тоа, општо е тоа познато, тоа не е нешто непознато. Така да ете и Кузма е, има таа иста судбина како и многу мина. Професор Чакарјаневски, ние овдека завршуваме. Успеавме во ова кратко време да го одбележиме значењето на 11. октомври, да споменеме многу значени личности од антифашистичката борба на Македонија и да го спомнеме асном темелот на македонската држава. Ви благодарам за учеството. Благодарам. Драги гледачи, до следната емисија, секое добро и пријатна вечер.